Во Делчево во тек се подготовките за традиционалниот планинарски марш Голак 2023, кој по девети пат ќе се одржи во организација на планинарскиот спортски клуб Голак, како што информираше Љупчо Чучуковски, председател на ПСК Голак, во тек е пријавувањето за учество на маршот. Традиционалниот марш ќе се одржи на 17 септември 2023 година недела. Сите заинтересирани своето учество може да го пријават директно на председателот или на емајл адресата, информираше Чучуковски. Планинарскиот марш, како што додаде, ќе биде во должина од 12 километри.